Соработката меѓу Македонија и Словачка во делот на трудовото законодавство е на високо ниво, а истата ќе биде интензивирана и поддржана со нови политички односи. Ова беше истакнато на денешната средба меѓу македонскиот и словачкиот министер за труд и социјална политика Христовски и Михал. Експертска помош во делот на трудовото законодавство и на активните политики допрва следува. Разменуваат искуства во делот на развој на социјалниот диалог, комуникацијата со синдикатите и организациите на работодавачи. И секако нешто што за нас е од исклучително значење, а ќе го подобри квалитетот на услугата, зашто во изминатиот период беше македонска делегација во Словачка, тоа е реформи во делот на системот на пензиско инвалидско осигурување, односно во процесот на доделување на инвалидските пензии, нешто кое што беше приличен проблем и во Словачка во изминатите периоди, а имаат исклучително позитивно искуство. 104 македонски работници се евидентирани во Словачка, има и дополнителни сезонски работници. Политиката на Словачка за намалување на невработеноста е следниот пример кој земјава ќе го превземе. Сепак предноста на нашата држава пријател е членството во Европската унија. Во намалувањето на невработеноста многу ни помогна влезот во Европската унија и се надевам дека истото ќе и се случи на Македонија, бидејќи со користењето на европските фондови се овозможува намалување на невработеноста. Тој посочи дека неговата земја безрезервно ја поддржува Македонија на патот кон европската интеграција.